Боронијата претставува еден од ретките зеленчуци кој содржи малку калории, тоа само 23 калории во 100 грама, а од друга страна содржи многу железо и други вредни состојки како што се калиум, калциум, фосфор, магнезиум и цинк. Ова е само дел од здравите придобивки кои ги нуди боранијата, па не е случајно што токму таа се смета за најголемиот борец за човековото здравје, што се потврдува и со нејзината побарувачка. Па зимата е многу. Зимата е, затоа што младите посебно е многу барат. Граѓаните се уште еден доказ дека боранијата во минатото се конзумирала многу, а не се изоставува ниту сега. Многу повеќе се употребуваше порано боранијата, сега е многу ретко. Ние употребуваме дома, секогаш, свежа, зелена. Ја да ти кажам, јас сум 35 години на тај занаат работеше. Тогаш се трошеше многу тоа боронијата. А и сега се троши, убава е боранијата за исхрана. Не, ја мислам дека сега повеќе ја употребувам боранијата. Да, да. Да, и сега се повеќе купува од порано. Денес боранијата на градскиот пазар можеше да се најде скоро на секоја тезга и тоа по цена од 100 денари за килограм. Боранијата, благодарение на топлото време, испадна од нова реколта, од отворено. На фолијата заврши веќе, значи од отворено, и затоа го има боранија многу. Така, која е цената на боранија? Цената е 100 денари. Освен што придонесе за брзо созревање на боранијата, топлото време придонесе и рано изутринава градскиот пазар да биде полн, а најбараните производи се продаваа по следниве цени. Млад компир 40, кромит 50, розев домат 50, краставица 25, блак пипер 40, морков 70, кајсија 80, праска 60, диња 50 и лубеница 30 денари за килограм.